Здравейте! Най-първо сакам да ви поздравам всички присутни, председателът на Съвета на община Куманово, менторите, директорът на фондацията, участниците, учениците на Великовен камп и воедно да изкористам оваа прилика да го честитам юбилејот на фондацията, 10 години постоење, да се заблагодарам за нивната активност и допреносот на полето на културата што го даваат сите овие изминати години, а тоа го потврдивме и минатата година кога го добивме и признанието од државата Куманово град на култура за 2019 година. Воедно да честитам јубилеј на оваа детска ликовна колонија која што од година во година прераснува во една сериозна ликовна колонија. И со право можам да кажам дека ние денес овде како учесници немаме само ученици, туку имаме млади, слободни ликовни уметници на кои што им посакувам да продолжат да создаваат и творат трајни дела кои што ќе останат за нив, а ќе им го отворат патот во уметноста да напредуваат и да се движат во таа насока. Нашиот град може да се попали со голем број на ликовни колонии, со голема традиција и со голема збирка на дела кои што се токму дела на наши автохтони кумановски актери, а покрај нив секако на гостини биле и големи светски имиња од ликовната уметност. Воедно самиот гест за подарување на ваквите дела на организацијата Порака наша, тоа што се грижи и ги изгрижува оние категории на наши сограѓани кои им е повеќе од неопходно помош и секојдневно внимание за тоа што се работи за лица со попреченост. Сметам дека се прави дополнителен гест хуман со кој што се дава подршка на ваквата активност на оваа невладина организација и најголем дел од овие дела всушност завршуваат на аукциите кои што оваа организација Порака наша ги организира, доаѓа до финансиски средства и потоа се преточуваат по трајни вредности и се дава помош на одредено лице со попреченост. Значи, почитувани ученички и ученици, оваа што вие денес го творите и онаа што генерациите пред вас го твореа, на крајот резултира со хуман гест и доаѓа како материјален приход во една организација со која што се финансира една хумана работна задача на оваа организација. Сакам да охрабрам да продолжиме во овој тренд да твориме и секако од година во година, како што е и тенденцијата на самата колонија, на самиот камп, значи да се зголемува бројот на учениците, а воедно и да се заблагодарам на вашите ментори, на менеджментите на вашите училишта, што ме иваат доведено до тоа ниво да се развиете и да творите на овие години со таков висок квалитет. Воедно, сакам да упатам порака до сите млади и креативни луѓе во градот, да го следат вашиот пример и да се развиваат на сите полиња на културата и уметноста подеднакво заедно со вас и да учат од вас и да ги споделувате заедничките вредности. Ја прогласувам овој камп го прогласувам за затворен и секако посакувам успех на сите полиња, а ова е еден дополнителен доказ дека во Општина Куманово и во овие воредни устави, кога сакаме и како добро можеме да се организираме и да натаеме заедничкиот резултат, кој што денеска се гледа во овие цели. Благодарам и се среќаме.